Од векови и од робство, мој народе, идеш, но носиш ти в себе дарови златни и бои. Векутима века така било, но секогаш срце отворено за благослов. Благослов да се рече, ајде да ни е родна годината, да ни е жива челата, да ни се горде татковината. Еве на вечерва да прославим една таква гордост. 52 години на културно-метничкото друштво Илинден. Легендарното комицко. Thank you.
Ај запеј ми, моме, една песна. Една песна македонска, од едно грло два гласа. Да чуеме Вања Лазаров. Oh.
Ако умрам, не закопувајте ме. Ако умрам, носете ме во река. Во зеницата на сонцето македонско, закопајте ме. Ставете ме во река. Меѓу два брега, растојанието нека плаче. Ако умрам, не закупувајте ме на Великден. Е, како е на Великден? Вечерва, почитувани дами и господи, ке ни покажат младите сили од Балетско музичкиот училишен центар Илија Николовски Луи од Скопје. Да ги видиме и чуеме. Yeah!
Ако тргнуваш по земјава наша македонска, се рекло таму оро не играј, ваму песна не запевај. Никој моме оро не надиграл, никој славеј не надпеал. Ајде да видиме дали никој славеј не надпеал. Уште едно бисер грло на Македонија, уште една убавина од фолклорот. Вечерва, дами и господа, со нас е Анка Гиева. Стегнала зима, укит, цвеќе подрвјена. А штом се распролети, нашите млади домакинки знаеле да се растресат, да ја превртат целата куќа, што би се рекло, раска во ќоше да не се најде. Нашите домакини славеници вечерва ќе ни покажат како тоа би било. Тресеница Кут Илинден!
Ај не речи сега, ај не запеј девојче, врашко дјаволче, не стои испроти мене, изгоре за тебе. Де подај ми, моме, тенка, пушка, тенка, пушка, берданка, да заминам, моме, во планина, моме, на рудина, да се видам, моите верни другари, коми ти се одбор, дружина. Ајде сега да ги видиме славениците од машката страна, какви јунаци се. Беранч. Ете така, почитувани мои, 52 лета, како што видовте, моми на нозе игриви, момци со рамена јуначки. 52 лета, 14 фолклорни секции, една музичка група, една пејачка група. Раритетот и куриозитетот е во тоа што во оваа група ќе видите дедо напред ороводи, синот до него раме држи, а внукот школо учи. Тоа го има само во Илинден.
Ми се сакаше вечерва да ги набројам и наградите кои што ова културно-уметничко друштво ги има освоено. Ќе трае повеќе отколку што целата програма, затоа се одлучив само за еден мал дел. Ќе споменеме дека речиси да не постои ниту една награда од областта на фолклорот и на ова уметност која што нашето културно-уметничко друштво не е освоила. Нема, речиси, ни една награда, затоа пак ми се сака да спомнам дека надвор, каде што не представува, бидејќи културно-уметничкото друштво Илинден, речиси, на сите континенти, освен, за жал, во Африка, не гостувале, а онамо каде што гостувале, знаеле и скромно и нескромно да се вратат со прегрст награди. Ке ги спомнам само две кои што во таа област веќе предничат, тоа е наградата на Ленголен, градот Ленголен во Англија, потоа Мондор во Франција и многу други. А сега да продолжиме понатаму како што е редот. Момците и музичката група од Средниот балетско-музички училишен центар Илија Николовски Луи. Повелете.
Жени ме мајко, жени ме дури су младо зелена. Зелен ум лесно лета, многу мејани, многу убавини. За тие убавини ќе рече некој душа продадов на дјаволот. Каде да е, каква да е, изгледа оваа песна, моја е. Е, ама, песна Сајбија нема. Да видиме уште еднаш како звучи бисер грло, ако Колјо сака да си го продава чифликот. Дами и господа, Анка Гиева. Да се пофалам и пред 5 децени, да ги речам 50 години, имам снимено во Белград оваа, не си го продаде Колјо чифликот, мајка на Марика Думаша, Елена Керко и така натака. И многу ми е драго што младава генерација сега ги обновува и ги враќа во популярност овие песни. Продавај Колјо чифликот, мами ми дава Колјо за тебе. Не си го продавај Колјо чифликот, мами ми дава Колјо за тебе.
Бол ме јани одиш, којо руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Бол ме јани одиш, којо руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Колку ти чини кој очи фликот, толку ми чини кој омеракот. Колку ти чини кој очи фликот, толку ми чини кој омеракот. Помејани одиш којо руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Помејани одиш којо руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Колку ти чини којо трвото, толку ми чини којо грлото. Колку ти чини којо трвото, толку ми чини којо грлото. Помејани одиш којо руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Помејани одиш којо руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Благодарам. Ете нешто и ни мене вечева рано не ми се оди дома на спиење. Од овие убавини, од овие мераци на човек паметот ќе му штукне. Кога сме кај мераците, сети ги нешто се прашувам, што беше тоа токму Илинден да биде избран од многуте кој што господинот Жан Арош, човекот кој што е задолжен за светскиот фолклор, токму кут Илинден да го избере до година на месец, ден, не едно 30-дневно гостување во Франција и кое што редко се случува надвор од Македонија, половината, да речам, она што ќе чини, самиот тој го плати. Нашите славеници и домаќини во исто време до година имаат редка прилика да гостуваат, како што и секоја година го прават тоа, оваа година на повеќе места ќе спомнам само Полска, нели Франција и онаму каде што секогаш се добре доедини. А вечерва, ајде да видиме после овие разговори од и не бива пилав со лав. Да видиме како е набачило. Кут Илинден.
E, ajde sega, posle ova Božja ubavina, ne reči koji peje zlo, ne misli, koji oro zaigra, srce ni razigra. A ono ipak što saka da žive večno, stara je, neka zasadi drvo. Nije zasadiv me drvo, ajde sega da čujeme onaka milozvučno kako iznikna badem drvo. Vanja Lazareva. Kulturno-umetničkoto društvo Илинден многу години. На играорците лесни нозе, на песнопоиците бисер грло. Мили мои, убавото и убаво си поминува,
за да не ве оставиме со тагат или со некакво сиктер кафе, ние одлучивме вечерва да ве даруваме цвеќе. А тоа цвеќе ќе ви го даруваат цвеќе берачките. Кут Илинден.
И на крајот, почитувани мои, вам, без кој што ова Божја убавина вечерва немаше да види светло, културно-уметничкото друштво Илинден ви посакува да ви се остварат сите желби во празниците што престојат, вашиот домаќин и водител со сите своји грешки посакува ангелска мека рака да ги допре вашите чела, да ви подари мирен сон и Господ нека ве благослови.